Следува период на многу топло време со дневни температури кои насекаде ќе бидат над 30 степени. Поради изголемената влага во атмосферата ќе се има чувство дека температурата на воздухот е повисока за 1 до 2 степена. И покрај топлото време, поради влијание на циклонска активност од исток, претежно во попладневните и вечерните часови, на места ќе има развој на нестабилна облачност, опорен дожд, грмежи и засилен ветер, а локално ќе има услови и за краткотрајно невреме со појава на град и сила. И во Кочанската Котлина следува период на многу топло време со високи минимални дневни температури. До понеделник има услови во попладневните и вечерните часови. Во делови од Кочанската Котлина да биде нестабилно со порајан дожд, грмеж и засилен ветер. Од хидрометеоролошката станица препорачуваат во случај на појава на електрични празнења за поголема внимателност да не се престојува на отворен простор и под осамени дрвја.